Лекарите и потенцијалните посетители изразуваат загриженост дека Олимписките игри може да бидат катализатор за ширење на вирусот на меѓународно ниво, земајќи го предвид фактот дека Бразил беше најтешко погоден со епидемијата од Зика. Пред новинарите во Пекинг, Ченг изјави дека проценката направена од Светската здравствена организација врз основа на најновото разбирање на болеста и соодветните активности преземени од владата на Бразил. We feel that the risk of Сметаме дека ризикот од инфекција со вирусот Зика е особено мала на индивидуално ниво, а со тоа и лесно ќе може да се реши. Сѐ додека лицата превземаат соодветни лични мерки за заштита, вклучително и употреба на средства против комарци и облека со која постојат мали шанси за убоди на комарец. Истовремено, доколку одите во Бразил, во Рио, практикувајте безбеден секс. Според последните податоци, не само што инфицираниот маж може да ја пренесе болеста на својата партнерка, туку болеста се пренесува и во обратен случај. Потребна е одредена доза на внимателност, но сепак и јас ќе одам на Олимпијадата во Рио следната недела. Се очекува околу 500.000 посетители да отпатуваат во Бразил за време на Олимписките игри. Сепак, безбедноста, вирусот Зика и бразилската економска криза ги обесхрабрија туристите и VIP гостите, со што останаа непродадени околу 28% од билетите за Олимписките игри. Вирусот Зика се шири главно преку каснување од инфициран комарец, но и преку сексуален однос. Во моментов сѐ уште не постои вакцина или третман за вирусот Зика.